Благодарам, другарки и другари, на присуството во многу поголема бројка отколку претходниот пат. Благодарам за присуството на представниците на медиумите. Ова не е само моја победа, ова е заедничка победа. Ова е победа на сите членови на Социјалдемократскиот сојуз кои што искрено веруваат во вредностите на социјалдемократијата, во правичноста, во напредокот, во еднаквоста. Тоа што добив дупло повеќе гласови од претходниот пат е само доказ дека нашата интензивна работа дава резултат. Ова е доказ дека изборниот процес не беше само технички организиран, туку е доказ дека нашите членови искрено веруваат во исправноста на политиките кои што изминатиот период ги водиме. И така и ќе продолжиме. Искрено ќе комуницираме со сите, секој еден ќе биде слушнат, сечија една идеја ќе биде добро анализирана и доколку е добра ќе биде вградена во нашите политики. Интензивно ќе продолжиме да работиме, да ја градиме следната генерација на политичари кои што ќе ги бранат социјалдемократските политики. Имаме тешка задача пред нас. Сега во следниот период почнува сериозната припрема за локалните избори. И процесот ќе го правиме така како што го најавивме и како што веќе го започнавме. Ќе ги избереме луѓето кои што најдобро ќе не представат на локалните избори, луѓето кои што ќе имаат кредибилитет да излезат во своите средини, пред своите соседи, пред своите пријатели и познаници во своите општини, луѓе на кои што ќе може да им се верува дека политиките и програмите кои што ќе ги ветат, ќе може да ги исполнат. Ќе имаме тешка работа заради тоа што ќе се бориме во многу општини со политичкиот противник ВМРО-ДПМНЕ. За жал, нивните градоначалници не испорачуваат добри политики. Гледаме како излегуваат се повеќе корупцијски скандали, не ги водат општините така како што треба, нема проекти за доброто на граѓаните. Погледаме тоа по примерот на градот Скопје. Гледате на што ни личи главниот град, метрополата. Заради инаетот и бизнис интересите на градоначалничката и ВМРО-ДПМНЕ нема ни јавен превоз, нема ни чисти улици, нема ниту еден проект за доброто на граѓаните. Мораме да покажеме дека знаеме и умееме како од Скопје повторно да направиме метропола. Како да направиме чист град, развиен град, како сите ќе уживаме повторно во нашиот главен град. Имаме уште една тешка друга борба, а тоа е да се бориме против оваа влада на ВМРО-ДПМНЕ знам и влен, која што во изминатите 10 месеци само покажа дека ниту знае, ниту умее да се справи со проблемите. Дека се што кажа, се излажа, дека не испорача ниту едно ветување. По-неспособна влада држава немала никогаш до сега. Затоа имаме обврска пред граѓаните да покажеме дека сме спремни, дека сме мотивирани, дека знаеме, дека умееме и дека ќе се бориме за доброто на државата, дека ќе ја вратиме на европскиот пат, дека нема да дозволиме граѓаните да бидат манипулирани. Нема ниту една област и сфера во која што нешто добро се случува. Видите што се случува во земјоделството. Сите субвенции се намалени. Видите какви катастрофални политики се водат во образованието. Видите што се случува во здравството. Здравството е на колена. Гледате што се случува со платите на работниците. Ги убедуваат дека може да живеат со 400 евра месечно. Какви лицемери седат во владата. Од тука јасно им порачувам. СДСМ е спремна. СДСМ е силна. СДСМ е консолидирана. СДСМ се враќа на победничките патеки. Ние ќе бидеме тие. Кои што ќе вратиме државата на вистинскиот пат. За доброто на Македонија, за доброто на сите граѓани. Благодарам.
Благодарам. Благодарам на сите.